се подразбирало под урбано живеење и грижа за урбаноста, некогаш и она што е сега. И овој негативен наратив, би го нарекла, што сега го изустив, не е поврзан само со граѓаните, туку поврзан е нормално и со политиките. Значи, денеска се чувствува еден константен немир, некако би рекла, поврзан со така наречениот, ќе речам, урбан простор, бидејќи, да бидеме на чисто, овој град од после земјотресот, кога бил град на солидарноста и кога имал една футуристичка надеж за поинакво креирање на урбаната заедница, па од она што сега го имаме, нема ништо заедничко, мислам, со едното и другото. Сега има едноставно целосна негрижа, насилие, би рекла, и така натаму. Значи, еден немир.